И како што ви кажав, одиме со математика. Здраво, наставнички, повторно. Да, добро утро. Здраво, здраво. Значи, темата ни е број решавање проблеми, а содржината ни е удвојување двоцифрен број. Ќе почнеме со еден текст, задача. И вие малку ќе слушате повеќе, добра? Бидејќи ќе треба потоа таа задача да ја решиме, ќе бидеме тестирани. Не, предизвикувачка ќе биде, нема да бидете тестирани. Добро, во ред. Како предизвик ја сватиме задачата. Во ред, ајде. Да видиме што се крие. Може да почнеме. Значи, насловот на нашиот текст задача е подмолните умилкувачи. Да напоменам, оваа текст задача е изводок од прирачникот математика со размислување. Да, и така да малку ќе не стави пред предизвик малку повеќе да размислиме како и на кој начин ќе дојдеме до решение. Одлично. Беше првиот ден од летото. Сонцето сјаеше и ниту една грижа не се врткаше во главата на Петар. И плюс, само што го помина денот покрај својата најомилена дупка за риболов. Токму зајди сонце, Петар си одеше дома пеш. Од една грмушка притрча едно рунтаво животинче. Тоа се качи по ногата на Петар и отиде право во неговиот џеп. Животното беше умилкувач. Сепак, рака на срце. Петар се сети на предупредувањето на мајка си и помисли да го врати умилкувачот назад во грмушката. Но навиката на Петар да собира предмети и животни надвладеа врз него и умилкувачот остана во неговиот џеп. Кога Петар дојде дома, тој го нахрани умилкувачот со кулен и пепси и двајцата си легнаа во креветот. Таа ноќ, кога главата на Петар се вовлече во неговата перница, умилкувачот дојде до него и заспа на перницата. Некое време во раните утрински часови тој слушна нешто како направи поп. И утрото не само што имаше еден умилкувач, туку имаше два умилкувачи што седат на перницата на Петар. Ништо страшно, си помисли тој. Умилкувачите се мали. Сите тројца си поминаа супер тој ден, играјќи заедно, бидејќи умилкувачите се полни со палавост. Таа вечер главата на Петар се вовлече во перницата. Умилкувачите дојдоа до него и тие заспа. Во раните утрински часови Петар повторно слушна како нешто прави. Поп, поп. И следното утро имаше 4 умилкувачи, кои спијат на неговата перница. Сега една загриженост почна да надвисува над главата на Петар. Сонцето не беше толку силно тој ден и 4 умилкувачи не беа баш толку прекрасни. Таа вечер Петар несигурно се вовлече во перницата. Со 4 умилкувачи и заспа. Но пак во раните утрински часови Петар слушна како нешто направи поп, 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 поп. И следното утро имаше 8 умилкувачи, како спијат на перницата на Петар. Цела недела Петар со страв ги хранеше. Постојано го криеше се поголемиот број умилкувачи. Ова продолжи понатаму. Твоја задача е да одредиш колку умилкувачи имаше Петар на 7-миот ден од како го донесе првиот умилкувач дома. Тоа е денот кога Петар требаше да замине на летен камп. На 7-миот ден? Да, ајде да видиме. Ова е првиот ден имаше едно. Што се случило вториот, третиот и четвртиот ден со умилкувачите на Петар? Посебно кога ќе се слушнал звукот поп. Се дуплирал бројот на умилкувачи. Така, се дуплирал, да. Почнал со Еден, првиот, вториот ден, два умилкувачи. Два умилкувачи. Точно. Да. Третиот имал 4. Третиот имал 4 и четвртиот имал 8. 8. Секогаш имаме дупло повеќе. Значи си имал другарчиња. Што повеќе и повеќе ми се зголемува. Ама не биле баш прекрасни. Не биле. Така кажа. Така кажа, да. Не биле баш прекрасни. Значи, биле веќе, еве, првиот ден е едниот. Така. Еден. Да, тоа веќе го знаеме. Поред. Вториот е Два умилкувачи. два. Значи, еден Плюс еден. плюс едниот што дошол, поп кога направил, значи се значи дублирал. наш поп. Да, али двојно. Станало е два. Така. Третиот ден 4. Тие два умилкувачи, уште два нови. Тие што биле два уште два. Така. Четвртиот
Еве го четвртиот. 8, 4 плюс 4, 8. Сега веќе треба да откриеме до седмиот ние. Така. Да видиме како се зголемувал бројот на умилкувачите. Петтиот ден биле 16 умилкувачи, 8 плюс 8. Така. И потоа шестиот ден 16 плюс 32 16, умилкувачи. 32 умилкувачи. И седмиот 32, 32, 64. 64. Каде ќе се најде толку кулени пепси? Нема кулени пепси. Што ќе им направи? Што мислите вие? Како би ја завршиле приказната поинаку од тоа што до сега до седмиот стигнавме? Замислете да одиме да зголемуваме, нели? Да дуплираме, уште и или двојно да ги зголемуваме умилкувачите, тоа може да биде Многу, Многу. цифрен број може Може, биде. да. Ама јас мислам дека приказната ќе ја завршиме со тоа што тој ги собрал тие се 64 умилкувачи и ги вратил во некоја грмушка. да, да си И таму растете. тие уште си се Тие си направиле веќе комуна 64 се има и полицајци и училишта, се си Да, направиле. тие си Се направиле snašli. еден град, Кој може бил би. главниот? Да. Тоа треба да го знаеме. Ајде, Изгледа продолжи. првиот, старешината, првиот умилкувач. ветеранот. Ветеранот стари. Најстариот. Тој првиот е кога се пикнал во неговиот джеп. Ете. Да. Ајде да продолжиме да видиме што денеска ни е важно. Ова мислам дека е веќе познато, ние учевме и за симетрија. Да, со вас учев мината недела и за симетрија. И видовме дека некои работи, тоест ова е кај инсектите, дека се двојни и исти. Што мислите тука? Еве Така. кои инсекти, што е двојно тука, што е дупло Нозете. или Крилјата. удвоен? Нозете и крилјата. Така, нозете и крилјата, така. Антените исто. Антените, да, еве. Антените кај мувата, крилјата, овие ноџиња, овие се во природата. Повеќе, да. Двојно ги имаме. Па и кај нас е исто. Така. Ние имаме две раце, две нозе, две очи, две уши, само неколку работи имаме по едно. Така, значи во природата имаме удвојување или двојно нешто. Еве исто кај пеперутката, кај мравката. И ова не знам, бумбарче нешто или оса, пошто е жолто и со црно. Да, значи удвојување двојно или дупло. Така. Да, тоа се поими, ние математички обично велиме удвојување или двојно, а дупло веќе сме го сретнале и го употребуваме. Да се потсетиме, кој број е двојно поголем од 8? Што мислите вие? Па 8 треба да го собереме повторно со 8 и ќе добиеме 16. Така, или пак, може, да, одлично, или пак, ова малку ми е затемнето, 8 По 2. по 2, да, двојно. Сега да видиме начинот, како, на кој начин ние ги удвојуваме двоцифрените броеви. Значи, еве го бројот 27 треба да го удвоиме. Како? Прво што се треба да направиме? Прво бројот 27 го разложуваме на десетки Единици. и единици. Да, значи имаме 2 десетки или 20 и 7 единици. Понатаму продолжуваме. Удвојуваме плюс 20. Ќе ми ете го. Така. Ете го. Да. Значи плюс 20 или доле плюс 7. Значи удвојуваме, дупло правиме десетки. И единици. Добиваме 40 И 14 и го собираме и ги тоа. собираме, добиваме 54. Значи математички еве како полесно би било. Значи исто се разложуваат двата броја. 27 плюс 27, 20 Прво плюс си ги 20. собираме десетките, Потоа едноцифрените броеви. така единиците, Единиците и- добиваме тоа што кога удвојуваме. Продолжуваме понатаму. Еве сега и тука со множење. Значи исто 27 Исто го истиот разделуваме, број е, само да. 20 по 2 Така и го 7 по 2. разложуваме, да ги разложуваме на десетки и на единици и помножуваме по 2. два. И десетките и единиците и истиот резултат го добиваме. И еве како може да го представиме сето тоа математички. Да. Продолжуваме. Понатаму, значи 27 помножено по 2, во заграда, еве го разложениот број 27, 20, значи двете десетки или 20 ќе го помножиме со 2, плюс 7 единици ги множиме со 2 и тоа е еднакво на 40, кога 20 ќе го помножиме по 2 е 40, плюс единиците 7 по 2 е 14 и
Чекај, 50 и... Само да не заборавиме се измешаме. Прво е множење, па плюс потоа е Се собирање и разбирам. минусирање, така? Се разбирам. Да. Мислам дека е. Добро? Да, јасно. Да, јасно. Добро. Ајде да видиме кој број е двојно поголем од 58. Значи денеска сега веќе одиме да видиме што сме си Што научиле. научивме? Да. Можеме Кој број? на некоја табла да го Може. направиме тоа? Ајде. Ајде. Ајде да видиме како мислиме. Ајде прво на првиот начин може. Ајде на првиот. Значи. 58 58. и 8. Прво Еднакво. ќе ги разделиме. Ќе ги разделиме, може и доле вака. Оп. Ако сакаш. Да може ти биде вака. полесно. Ајде. 50 58. и 8, така. Е Добро. сега. Сега треба 50, Дупло, да. 50 плюс 50. така. Одлично. Ово е еднакво знаков, не ни треба тука. Не, добро. Или добро е. Вака е добро. Да. Добро. Заграда. Тие се во заграда, нели? Добро. Плюс. Плюс 8 плюс 8. Требаше 58 плюс 58, да. Това пишеме. Така. Да, ама во ред, нели? Сега е 100 Така. плюс 100 плюс 16. Да. Тоа го прави резултатот 116. Тука е 58. Да, Ето, 50, заради тоа. така, 58 плюс 58, да. Добро. Може Ајде да видиме другиот вториот начин. Ајде. Исто. Значи, 58 е еднакво на 50 го разложуваш. Така, 50 го разложуваме на 58 и одиме 58 по 2, Така. а тоа е еднакво на 50 по 2, па после Плюс. 8 по 2. Значи, А, го да, разложувавме, бидејќи го разложивме, А мислам значи, дека мора да напишеме, па потоа да може, разложиме. ајде, да, така, горе. заради горе тоа, затоа. Да. Па потоа имаме 50, 50 може и во заграда, така, по 2 плюс 8 по 2. така, браво, 50 по 2 е 100, така, плюс 8 по 2 е 16 16 и го добиваме истиот резултат. браво. Ајде да видиме, еве, јас веќе сум ги удвојувала. Еве, сега да видиме кој број, оп, требаше добро. Од 45. Сега од 45, да. Како ќе ни биде, истото како и ова. Ајде. Избришиме Да. табла. Твајнштајн сакаш ти или Па јас? можеш ти сега овој начин, нели првиот, па јас вториот со Да, множењето. да го пробаме. Да научиме се. Да, Така е. Имаме 45, да, одвоиме. 45 да го двоиме. 45, 45, 40 се десетки така и единици. и Пет. петка. Така. Еднак плюс Една- 45 може да Да, оставиш. плюс 45, еднакво. тоа е еднакво Така. на 40 плюс Плюс 40, 40, 40. опа, 48, не знам зашто, Нема плюс 5, Плюс 5. 5. Ништо страшно и да сгрешиме. Да. Ова е ново, треба сега да го научиме. да внимаваме. Да. 40 плюс 40 се 80, плюс 5 плюс 10, 5 10, така. резултатот е 90. Одлично. Благодарам. Одиме со следниот начин. Да. Тоа е 45 плюс По По 2. 40, по 2. Можеш и така, точно. ако- Не, ќе го ставиме по 2. Ето го. По 2. Така, сега А- продолжуваме. 40, 5. 5. Така. Одиме. 40 по 2 Така, плюс плюс 2. 5 по 2 Така, 5 по 2. е еднакво на 80 плюс 10 и резултатот е истиот 90. Браво. Одлично. Ви благодарам што не научивте нова. Да, значи истото веќе го имаме. Сега да видиме. Тања и Јана обожаваа да јадат чоколади. Тања купила чоколади за двете по една. Секоја чоколада чинела 66 денари. Колку денари потрошила Тања? Значи 66 денари треба да ги одвоиме. Така, да. Да го решиме или да видиме имам уште задачи? Имаме уште две. Аха, Да. Ама после ќе ги добиеме од како ќе ја решиме. Аха, добро. Да, решението од после.
Прво да ги решиме, па после ќе го Може на покажеме еден начин решението. да ги решиме? На еден. Може, да, на еден. Кој ти е полесен тој? Добро. Можеш или со множење или со собирање. Значи 66 плюс 66. Така. 66 на Така. десетки единици. Така. Имаме 60 плюс 60 плюс 6 плюс 6. Така. 60 плюс 60 е 120 Одлично. и 6 плюс 6 е 12. Резултатот е 132. Така? Така. Колку денари потрошила Тања? Потрошиле 132 денари. Така, 132 денари. Дај да видиме дали е толку. Да, 132 денари. Значи потрошила Тања за да обезбеди чоколади и за другарка и за неа. Продолжуваме понатаму. Диме поминал 37 километри со својот автомобил за да ја посети својата баба и се вратил дома по истиот пат. Така, Колку километри пат поминал Диме? Таму е. Диме, Да, Диме поминал Диме 37. 37. Да. Само да гледаат учениците може да. Е така. 37 плюс 37, бидејќи истиот пат го поминал два пати. Така. Така е. Имаме 37. 30 плюс 30. 7 плюс 7 е еднакво на 60 плюс 14. Резултатот е 74 километри. Наставничка, мислам дека треба да завршиме со часот. Дали имаме готово. некоја домашна работа? Да, толку е точно. Имаме, еве, веќе е домашната. О, супер. Знаеме. Значи, домашната задача е на страна 66 во работната тетрадка по математика. Таму имаат удвојување и може да си работи. Значи, отворите тетрадката и да не Работната. забравите домашната да ја пратите на вашата наставничка за да ја провери да ви каже дали е точна, нели? Така. Ние одиме со еден краток џингл и се враќаме со следниот час.